Собствениците на викенд стануваат во Ухрид незадоволни од услугите кои ги добиваат од јавните предпријатија во градот. Велат плаќаме високи сметки, ако даѓаме еднаш во годината. Подмируваме давачки секој месец за нови услуги кои се измислуваат зад затворени врати, а згорано се не ги добиваме. За возврат имаме неискосени тревници, отпад под зградите на осветлени улици. Една од незадоволните станари на булевар Туристичка и Снежана Матовик од Скопје, доселена уште во 80-тите години. Ни ги зголемија давачките, како да сме жители тука? Комуналните давачки редовно секој месец, за цела година, ако не живееме. Овдека комуналните давачки се плаќаат произволно, како што ги донесува Советот на град Охрид, кој што, без разлика, ова е 30 години, не е нити од оваа власт и предходната, буквално само се надоврзува како една пирамида и секој си го тумачи си донесува Советот на градот Охрид, си донесува закони и прописи и сметки како што они ќе најдат за сходна. Станарите бараат промена во сметките за викенд становите, да се вклучат граѓаните во дебата за овој проблем кој трае три децении, или велат ако се плаќа како досега, да се добива услугата на време, а не за хигиена да се плаќа секој месец, а да се чисти еднаш годишно. Ова што гледате малку што е уредено, самите ние го држуваме. Овде комунална хигиена не е ступната. Барам да се овие комунални давачки да не ги плаќаме цела година, него да ги плаќаме според законот за викенд стан, кои изнесуваат или 3 или 6 месеци, во како што е донесен во 85-та година, а останат е. Од јавното предпријатие Охридски комуналец пак негираат дека хигиената е под ниво. Велат екипи постојано дежураат низ градот и навреме ги завршуваат своите обврски. Сметките се согласно одлуките на Советот на Охрид, а за увид во правилата не повика дури во понеделник. На истав си од Нискоградба потенцираат дека услугите на сметката како и нивниот износ ги донел Советот, а се во согласно со она што го предлага законот за домување. Деновиве револтирани станари ќе започнат да потпишуваат и петиција со која официјално ќе побараат од општината и Советот на Охрид наследната седница итно да ги регулира или промени давачките за викенд становите во туристичкиот центар.